Јавното претпријатие Македонски шуми последнава година особено ја зајакна меѓународната соработка со цел зголемување на искуството, собирање информации и воспоставување соработка со развиени држави. Една од успешните соработки денеска се официјализира со потпишување на меморандум за соработка помеѓу Македонски шуми и општината Форни ди Сопра од Италија. Ние веќе јавноста информирана дека во рамките на проектот кој што беше објавен, во рамките на искористување на биомасата преку најавата за производство на пелети и отпочнување на трансформирање, односно начинот на грејење од обновливите извори, во рамките на токму тој процес во кој што јавното претпријатие Македонски шуми како ќе земе активно учество, по пат на отварање на погон, отварање на фабрика која што ќе произведува пелети, но во исто време тотално реструктурирање на стопанисувањето со шуми, кој што треба да се движи во максимално искористување на биомасата. Биомасата може да се искористи по пат на производство на пелети и замена на тие котли и начин на стварање на топлоска енергија. Општината Форни ди Сопра од Италија е добар пример за искористување на обновливите извори на енергија, а притоа ефектот е повеќестран и придобивките се огромни за животната средина од една и од финансиски аспект од друга страна. Нашата соработка како Македонски шуми ја планираме да го искористиме сето нивно знаење, сето нивно искуство, а од друга страна да искористиме и нивната добра волја да ни помогнат и да на некој начин заеднички или со нивна помош, секако тука не заобиколувајќи и амбасадата на Австрија, во рамките на аплицирање во делот на европските фондови кои што се наменети токму за овие намени, а кои што во Република Македонија воопшто немаме такви искористено. Се со цел ова еден пример, ова едно искуство, кое е за секоја почит и респект, да почнеме да го применуваме и во Република Македонија. Градоначалникот на Форни ди Сопра, Лино Анзиути, пренесувајќи го нивното искуство, вели дека мора да се искористат обновливите извори на енергија. Се помалку ги имаме, треба да заштедиме, треба да најдеме фонд, извори на енергија, на заштеда, на алтернативен начин. Природата ни ја дава таа можност. И кај нас, ние сме туристичко место, Форни ди Сопра, ги споивме тие две работи, значи чистење на шумата и намалување, многу големо, важно намалување на трошоците. Трошоци кои со овие заштеди имаме можност да повторно ги инвестираме во други проекти како туризам, улици, реклама. Искуството на Форни ди Сопра покажува дека со заштедите се остваруваат дополнителни проекти и се отвараат нови работни места, со што се овозможува семејствата да останат во село, а не да се селат во град.